Добро вечер. Второ издание на Дневникот на ТВМ. 21. јуни, денот на Охридското езеро, одбележен по 15. пат. Оваа година домаќин на манифестацијата е албанскиот град Поградец. Традиционално, неколку години наназад по повод овој ден, се вози и велосипедската тура околу езерото во организација на велосипедскиот клуб Екодром. За жал, отаму вела дека не ја добиле финансиската поддршка од градот домаќин на годинешниот ден на Охридското езеро Поградец. Ова се во вториот дневник, останете со програмата на ТВМ. Добра ноќ. 15 годишнина од одбележувањето на 21. јуни, денот на Охридското езеро. Уште од 2000-та година овој ден се одбележува со посебна манифестација во еден од трите града кои лежат на Охридското езеро, Охрид, Струга и албанскиот Поградец. Годинава токму Поградец е домаќин на одбележувањето на денот на Охридското езеро. За посетителите од крајезерските градови, домаќините организираа саем на традиционални производи, културни и спортски манифестации. Во агендата е поместено и свечено отворање на два хотелски капацитети. Од Охрид на настанот во Поградец ќе учествува заменик градоначалникот на Охрид Ангел Јанев. Веќе години наназад велосипедскиот клуб Екодром од Охрид, заедно со туристичкиот кластер 1, по овој повод, заедно со ентузијасти и велосипедисти од целата држава, ја вози познатата тура околу езерото. Александар Јовановски од велосипедскиот клуб Екодром од Охрид вели дека освен турата, годинава планирале да одржат и 4-дневен семинар на тема алтернативни видови на туризам со посебен акцент на велосипедизмот. Јовановски потенцира дека на истиот учество би зеле 36 лица од светскиот велосипедизам од Италија, Америка, како и членови на Меѓународната асоциација на велосипедисти. Сепак, вели дека годинава, за жал, не добиле никаква финансиска поддршка за организација на турата од градот домаќин, со што не успеале да добијат ниту странски донации за одржување на конференцијата. Од нашата локална самоуправа не ни стигнавме да побараме општина, бидејќи проектот уште пред 2 месеци беше откажан кога општина Поградец не сакаше да земи основно учество. Значи, требаше тие да го прифатат проектот, да станат партнери во проектот. Нивна обврска беше да обезбедат ноќевање доручек и вечера за професионалните тимови. Од прилика зборвиме за една бројка од 150, не повеќе од 200 лица кои би зеле учество, а останатите средства беа од странските донатори. Бидејќи Општина Поградец не ја прифати тој предизвик да не прими како домакини оваа година, ја прекинавме целосно постапката, така да не ни побаравме помош во Општина Охрид и во Општина Струга. Според проект координаторот и еден од основачите на туристичкиот кластер 1, Александар Сотировски, велосипедската тура околу езерото не е само начин на одбележување на денот на Охридското езеро, туку и вистинска туристичка понуда. Гостите кои што доаѓаат кај нас секоја година и дури имаме некои од гости кои што традиционално тука доаѓаат за вакви настани, знаеме нели станците се малку посвесни за собственото здравје и ова е еден од најдобрите начини да го потикнеме и туризмот, а воедно и овој регион кој што е навистина фантастичен за велосипедизам и за било каков како надворешно апсолутно активностите кои што ги нуди оваа област. Годинешната тура, екодромци решиле само иницијативно ентузијастички да ја извозат, бидејќи воедно со неа денес ке одбележат и 5 години постоење. Инаку познатата тура околу езерото е долга 97 километри и се вози преку Струга, премино Ќафасан, потоа Лин и Поградец, па Свети Наум, Трпејца, Пештани и завршува во Охрид. На годинешната тура учество зедоа околу 40 на велосипедисти, од кои најмалиот имаше само 9 години. 16-годишниот охриѓанец Зекир Айруш освои бронзен медал на престижната интернационална олимпијада за екологија во Њу Јорк. Проектот на младиот Айруш, фотографија на која е прикажан сметот кој го крие езерото, како и човековите обиди да го сокријат тоа, наместо да се справат соодветно со отпадот, беше еден од трите најуспешни во конкуренцијата на 800 пријавени проекти од целиот свет. 16-годишниот охриѓанец Зеки Райруш освои бронзен медал на престижната интернационална олимпијада за екологија Genius Olympia 2014-та во финалето на олимпијадата за заштита на животната средина која се одржа во Њу Јорк, Соединетите Американски држави од 15 до 19 јуни. На ова олимпијада учествуваа средношколци од целиот свет со над 840 пријавени проекти. Зеки е ученик во приватното средно училиште Јахија Кемал од Струга. Тој бронзениот
медал го освои, представувајќи го својот проект фотографија на која го прикажува сметот кој го крие езерото, како и човековите обиди да го сокријат тоа, наместо да се справат соодветно со отпадот. На фотографијата е представено и дете кое ја открива тајната која возрастните сакаат да ја сокријат. Главна инспирација на младиот генијалец Зекир е да прикаже дека нештото не е исчистено, ако е само сокриено. Водата е основен извор на живот и така треба да се однесуваме кон неа. Гледајќи глобално, водата е ресурс што треба да се чува. Вода никогаш нема премногу и сите резерви се ограничени. Животната поврзаност помеѓу водата и здравјето бара од луѓето постојана грижа. Пред се се мисли на отпадот во водите, не само во Охридското езеро, туку и низ целата земја. Зекир со неговата визија сака да ја пренесе пораката за почиста околина и тоа да допре до свеста на идните генерации. Нека бронзениот медал му биде само почеток на идните успеси. По повод воспитно-едукативната акција недела за безбедност на мотоциклистите во Република Македонија, утре напладне во Охрид ке се одржи ревијално возење мотоцикли. Целта на акцијата е испраќање порака за поголема безбедност на мотоциклистите во сообраќајот поради нивната се поголема присутност во сообраќајот. Утрешното ревијално возење мотоцикли низ сообраќајниците на Охрид што ќе почне од градскиот плоштад, треба да ја покаже заложбата на членовите на мотоциклистичките клубови и здружение од Охрид за безбедно и внимателно управување мотоцикл, почитување на сообраќајните правила и прописи и задолжително користење на заштитните шлемови. Со цел успешна реализација на акцијата и подигнување на нивото на соработка со мотоциклистичките клубови и здружение на мотоциклисти, денови во СВР Охрид се одржа заедничка едукативна на средба со повеќе мотоциклисти. Нив им беше поделен едукативен материјал што утре ќе треба да го поделат на сите присутни мотоциклисти. Ревијалното возење мотоцикли низ сообраќајниците на Охрид ќе се реализира со присуство на мотопатролите на полициската станица за безбедност во патниот сообраќај. Акцијата недела за безбедност на мотоциклистите во Република Македонија со ревијално возење мотоцикл утре во 16 часот ќе се реализира и во Струга. Оваа акција е заеднички проект на Министерството за внатрешни работи на Република Македонија и Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Охридските пензионери заедно со младите ученици покажаа како може генерацијски да прикажат делодневните активности. Денес во општина Охрид тие за прв пат скромно го одбележаа 20 јуни денот на пензионерите, како и 21 јуни денот на Охридското езеро. Здружението на пензионерите од Охрид и Дебарца годинава за прв пат го одбележуваа 20 јуни денот на пензионерите. Ова здружение постои цели 64 години. Годинава, локалната самоуправа на Охрид на охридските пензионери им дала средства овај ден да го одбележат скромно и без помпезности, како што изјави председател на извршниот одбор на Здружението на пензионерите Георги Трпчески. Поканете беа од локалната самоуправа, неговото оправдани разлози. Денеска тие имат активност во Поградец, во врска со Охридското езеро, па мислам дека во некоја друга прилика сигурно ќе не удостојат и ќе бидат присутни на нашите активност. Затоа ние не е дадовне некој голема афирмација во однос на овој дел, меѓутоа сакаме да овој ден од денеска понатаму го славиме како ден на пензионерите на Охридските Охрид и Дебарца, бидејќи со една иницијатива на во тоа време во 1950 година на Кипро Илиевски било формирано Здружението на пензионерите и по тој повод ние во нашата архивски документи најдовме дека денот на пензионерите е 20 јуни како ден на пензионерите и затоа како тако го прифативме. Трпчески се пофали дека почнува да функционира соработката со локалната самоуправа, посебно после подпишувањето на меморандумот. Тој вели дека бележат нагорна линија. Еве веќе ни доделија околу 15.000 денари за подршка на одредени вакви активности што ги правиме. Ја мислам дека сепак ќе тоа започит и за поздравување како почето. Мислам дека ќе биде добро. Имаме најави веќе да се реализира и ова постојана активност што ја чинат скопските општини за превозот на бесплатен превоз на пензионерите, па имаме најави дека шлом сте организират локален сообраќај тука, ќе видиме поддржани и во тој дел и дека се работи на тоа да се реализира и таа активност за оваа популација. Трпчевски нагласи дека и натаму ја притискаат локалната самоуправа за изградба на дом за стари лица, бидејќи тоа ќе остане не само за нивната генерација, туку и за останатите.
Тој додаде дека имале најави од градоначалникот Никола Бакрачевски дека ќе биде реализирана оваа идеја, но сепак ќе почекат времето да покаже. Трпчевски за крај го честита празникот и рече дека овај ден ќе биде запишан со златни букви како светол датум во историјата на постоењето на Сдруженијето на пензионерите на Охрид и Дебарца. Денес во 12 часот и 51 минута на северната земјина полутопка и во Република Македонија започна летото. Поради постовеноста на земјата кон сонцето на северната полутопка, 21 јуни е најдолгиот ден во годината или пак летен солстициум, а на јужната пак најкраток. Ова е се во првиот дневник, вториот е во 22 часот. До тогаш, пријатно.